Добро утро и од мене. Јас сум Кристина Атовска. Овој разговор, за жал, ке го посветиме на реалноста, иако предходниот гостин на колешката Бубевска рече дека луѓето се заморени од реалноста, но толку беше времето посветено на културата. Се враќаме назад со состојбите во здравството. Со мене во студиото е доктор Тања Деановска, нова председателка на новата комора за приватно здравство, оформена вчера. Добре дојдовте во студиото на утренски брифинг. Ви благодарам многу на поканата. Ви благодариме што го привлековме вашето внимание. Ново формирана комора, меѓутоа и немаме ние други комори на приватно здравство. Ние имаме во системот различни здруженија, меѓутоа комори на приватно здравство немаме. До сега ние функциониравме од 2010-та, имавме во рамките на Сојузот на стопански комори две групации формирани. Групација на приватно здравство и групација на аптеки и веледрогери. Меѓутоа, членството ни се зголемуваше, а за жал, последниве неколку години ни се зголемија и проблемите. И од тие причини решивме да се реструктуираме, односно реформираме во некоја по-широко, по-препознатливо тело, комора на приватно здравство. Во објавата велите 2500 приватни здравствени установи. Голема е оваа бројка. Што се влегува во нив? Дали овде влегуваат и неколкуте приватни болници? Дали овде влегуваат и лабораториите? Така. Значи, во нашиот систем има повеќе од негде 4-4500 приватни здравствени установи регистрирани од различни области. Ние алармираме сериозно за проблемот дека повеќе од 2500 приватни здравствени установи се во веќе екзистенцијална криза. Во нив влегуваат пред се ординација од примарното здравство. Значи, тоа се највеќе матичните лекари, матичните стоматолози, воопшто стоматолозите кои не работат и со фондот, специјалисти стоматолози. Значи, се разбира дека тука не влегуваат приватните лаборатории и приватните болници. Тоа беше моето прашање. Така. Меѓутоа, знаете, ако сме искрени, знаеме точно кој профитираше во целата оваа пандемија. Граѓаните го почувствуваат, тоа бидејќи се почувствува и проблемот во државното здравство, што ги натера граѓаните да посегнат по приватни тестови. Добро, точно. И по приватно лечење. Точно, точно. А луѓето заложува, сите ние сме пациенти. Луѓето заложува, продава автомобили, станови, за да ги лечат своите роднини. Да. Сите ние сме пациенти, сите ние го почувствувавме, ние докторите го почувствувавме тој терет. И ние треба да се тестираме, и ние прележувавме, имавме ковид. За жал, многу од колегите ги изгубивме во овие битки. Меѓутоа, треба да се има во предвид дека приватни болници се многу малце наспрема бројката од 4500 приватни здравствени установи. Лаборатории исто така не се многу. Треба да имаме во предвид колку ќе имавме ние жртви од ковид, доколку не функционираа болниците. Макар и со тие цени, колку ќе имавме? Ние ве сега официјални бројки според Министерство 9000, според Worldometer, светските статистики, повеќе од 13000 жители имаме изгубено со ковидот. Ние ќе имавме чума да ги немавме приватните болници. Во врска со цените, цените на тестовите, цените на болничкото лекување, тука адресата не е комората на приватно здравство, не сме ние приватните здравствени установи. Прашањето адресата е дали со вашите проблеми или со вашите барања, например, за одредени средства влевање кај вас за помош, бидејќи го споменавте терминот екзистенцијална криза, дали во тие барања ќе влегуваат или ќе има допирна точка оние кои прават профит во вакви услови? Тоа беше прашањето. Абсурдно би било такво барање, абсурдно би било такво барање. Кои се проблемите на приватното здравство? Што прво ќе барате од владата, од министерството, од фондот за здравство, бидејќи тоа го најавивте, формирање работни групи, кои се оние прашања на кои конкретни на кои што ќе бидете концентрирани во наредниот период? Вака, проблемите се крајно сериозни. Дали ќе може да се решат на ниво на, значи, пред се се во примарното здравство, дали ќе може да се решат на ниво на фонд за здравствено осигурување,
се сомневаме, бидејќи веќе буџетот за 2022 е изгласан, а со тоа и затворен буџетот за на фондот за здравствено осигурување за 2022. Значи проблемите ќе мора да се ангажира и владата околу решавање на овие проблеми, бидејќи ние не можеме да останеме без примарното здравство. Не можеме да останеме без матични лекари, не можеме да останеме без матични стоматолози. Во моментов се води некоја една негативна кампања, значи и во однос на казнувањето и во однос на едуцираноста на докторите. Што ние се формиравме. Конкретно? Па нема да бидам многу конкретна, меѓутоа казнената политика беше стварно во многу погрешен момент. Единствена држава во светот сме каде докторите се казнувани во време на пандемија. А од друга страна се покриваат загуби на јавни установи. Како се казнуваат докторите? Сите матични лекари, мислам сите, одреден број матични лекари добија казнени. Казни, финансиски казни. Вие ќе реагирате како кома? Да, реагиравте веќе. Реагираме и јавно и сега во моментов реагирам, значи. Кои ќе бидат првите постапки? Бараме да се повлечат тие казни. Со новиот министер. Да, да. Во рамките на сојузот на стопански комори, значи ние имаме платформа за јавно приватен диалог и со владата, и тоа значи и со министерствата, и нивото на комуникација би одела како и досега што сме правеле, значи со министер, со директор на Фонд за здравствено и релевантни институции. Имаме многу проблеми околу законските решенија кои не функционираат или се на штета на приватните здравствени установи. Например, Законот за лековиња е заглавен во собраниска процедура. Имаше измени на Законот за здравствена заштита, каде што имавме спорни членови каде се оспорува собственост, да речеме. Собственост е уставно загарантирано право. Меѓутоа, да одиме по ред. Значи, во кај матичните лекари имаме сериозен проблем, бидејќи главниот терет беше на ударот на пандемијата. Ударот на пандемијата беше на терет на матичните лекари. Значи, тие се единствен сектор во државата, може и во светот, каде не постои закон за работни односи, значи работното време 24/7. Ние се единствени, ние новинарите имаме работно време 24/7. Може би, треба да провериме во 3 после полнок. Слободно. Во овој случај, да, тие одговараат, имаат телефонски позиции, тие телефонски позиции, значи, не се сметаат на некој начин како услуга, сегде во светот се сметаат како услуга телефонските позиции, бидејќи се даваат стручни консултации од областа. Потоа, зборуваме за капитационен бод од 63 денари месечно за еден пациент. Значи, вие на вашиот матичен лекар можете да му се обратите лично во ординација или по телефон, неограничен број пати, неограничен број прегледи да имате, неограничен број услуги за 63 денари. Таков систем нигде во светот не постои. Неограничени услуги за 63 денари. Сега ќе барате повеќе пари од фондот за здравство или? Па ние може да бараме дали ќе има фондот за здравствено осигурување, јасно е дека нема веќе во буџетот. Не наплив на пациенти од како е дојде на короната не донеса тоа нови пациенти во примарното здравство. Не, бројот на жители во државата е релативно ограничен и дури имаме и миграција. Здрави луѓе кои вообичаено не одат на лекар од како е дојде на короната со да кажам од предпазливост. Отидоа посегнаа по здравствена услуга. Да, ама тоа е токму проблемот. Со тоа се преоптеретува здравствениот систем, со тоа се преоптеретуваат матичните лекари. Бидејќи наместо еден пациент, пример, обично го посетува матичниот лекар, кога има потреба на 3-4-5 години, за сметка на тој што не го посетува матичниот лекар, средствата се користат за оно што почесто го посетува, што се најчесто пензионерите, да речем. Сега со појавата на потребата на сите нас од нашите матични лекари се зголемуваат трошоците на приватната здравствена установа, бидејќи внимавајте, секој влез во ординација чини пари. 200-250 денари е трошок вие кога ќе влезете, само што кога ќе влезете во ординација, а фондот плаќа за тоа 63 денари. Меѓутоа, си треба се опфатна една анализа за состојбите. Треба да се види колку ние имаме жители, колку имаме активни осигуреници.
бидејќи исплатите од страна на Фондот за здравствено осигурување се најчесто врз основа на активни осигуреници. Фондот не исплаќа за осигурување за оние што не се пријавуваат во Заводот за вработување. Покрај тоа што ние се водиме со 1.800.000 осигуреници. Значи, тука веќе доаѓа другите проблеми, тука доаѓаат и проблемите на стоматолозите. Кај стоматолозите, активни осигуреници кои избрале матичен стоматолог се нешто повеќе од 1 милион. Се доведува, значи, сериозна е ситуацијата со примарното здравство, бидејќи ние веќе немаме жители. Имаме одлив на лекари. Сепак, сите цени во приватното здравство се далеко повисоки, дури во стоматологијата. Па ве прашувам зошто тогаш го користите терминот екзистенцијална криза и дали е навистина тоа така. Факт дека примарното здравство беше прво на удар, и матичните доктори, но тоа се само матичните доктори, не и сите останати приватни здравствени установи. Например, стоматолозите имаат други проблеми, но имаше месеци во кои што воопшто не работеа. И за таа загуба може да се разговара. Точно така. Само за тие неколку месеци. Во остатокот од времето работевте со полна пареа, нормално да кажам, така? Не сме работеле со полна пареа, бидејќи стравот од ковид пандемијата си го донесе своето ограничение, беа посетите на пациентите. Значи, не сме работеле ние воопшто со полна пареа. Ние работиме со полна пареа како стоматолози. Не е претежок терминот екзистенцијална криза. Па не е претежок терминот, бидејќи материјалните трошоци со ковид пандемијата на светско ниво драстично се зголемија. Значи, трошоци се 80%, некои се 100% зголемени, некои се ракавици 300% се зголемени. Значи, материјални струјата имаме проблем, имаат огромен број приватни здравствени установи, сега проблем со сметките за струја. Ние плаќаме индустријска струја. Платата на просечна плата на матичен лекар е 32.000 денари за 24/7. Нема прековремени сати, нема празници, нема недели. Значи, тоа е поблиску до минималната плата, него ли до реалната што треба да дојде. 24/7, ако сум искрена, повеќе ги слушнав приватните матични доктори да се жалат отколку државните. Јас имам во државна матична докторка која што и во сабота и во недела, таа ми се јавува, нема потреба. Така, да, значи не се јавам, не сум слушнала да се пожали. Па не може да не, и 4/7. Не би било етички да ви се пожали, како ние пред се нашата дејност е хумана. Да се жалите константно зашто работите 24/7. Мислам, сите го разбираме тој удар. Значи, цело општество се сплоти работим за да даде подршка за сите здравствени работници. И тука да не се разбереме погрешно. Ве прашувам во контекст на вашите барања. Значи, дали се фери коректни кон пациентите, бидејќи зборуваме дека за период на криза. Дали треба и приватното здравство да излезе во пресрет? Се разбира, значи, дека се многу коректни нашите барања. Две години работиме, матичните лекари работат под овој притисок. Две години да се работи без престан, да се нема работно време, да се нема право на одмор. Знаете, дека нема право на одмор. Боледувањата се исто така проблем. Изтрпувачки е. И приватните установи. Да, за цел здравствен систем. За цел здравствен систем беше во вонредна состојба. Тоа е како да сте во состојба на војна. Немате право на одмор. Кога е системот во вонредна состојба? Барањата си се многу конкретни и логични. Барањата, например, е, приватните здравствени установи се инвеститори во приватните бизниси, како ординации да ги наречеме. Приватните здравствени установи се подписници на договорот со фондот, меѓутоа пациентите се водат на докторот. Нелогично, докторот не инвестира. Приватната здравствена установа инвестира. И ова беше едно од ветувањата на министерот Венко Филипче кога дојде на функција, дека ќе се корегира. Има многу нелогичности во системот. Меѓутоа, овој проблем со екзистенцијалната криза е сериозен и навистина не треба така да се свати лесно како да ние бараме нереални работи. Значи, бројот на матичните лекари во последните неколку години од 1800 и нешто е намален на 1436.
2072, 436 сега се, некои се пензионира. Ако мислите на тоа и многу се заминуваат од овде. Се, да, сакав да кажам дека последица на тоа е, значи, пензионирањето, матични се под голем притисок, некои одлучија да отидат во пензија, меѓутоа и одливот на доктори. Ние сакаме тоа да го превенираме, значи мора да се подобрат условите, мора да се направи диалог помеѓу креаторите на политиката и давателите на услугата. Кога очекувате тој диалог сосема за крај, бидејќи мора да завршиме, кога време очекувате да се случат првите состаноци, првите работни групи и секакова што го барате зависи од претениците, па би морало ова да се најде и пред нив. Така, ќе треба еден посериозен пристап, значи ќе формираме работни групи и преговарачки тимови, тоа е веќе во фаза. Дали ќе имаме состаноци или ќе имаме диалог, тоа е голема разлика. Ние диалог не сме имале од со аптеките и веледрогерии од 2014 година со Фонд за здравство, тогаш е последниот диалог. Со матичните лекари и стоматолози од 2018 имаше некој диалог. Многу е тешко да се воспостави диалог, состаноци е лесно да се одржуваат. Доктор Тања Дејановска, благодарам што ја прифативте поканата да бидете дел од денешниот утрински брифинг, веднаш по оформувањето на оваа комора за приватно здравство. Благодарам уште еднаш.